Da li Albancite se umorni od dominacijata na jedna partija, a pritom detektirate deka stagnirame во промените на системот, во вредностните судови и така натаму. И дека е тоа на оден начин ваш личен интелектуален, па на оден начин и незадоволство кај гласачкото тело кај албанците. Албанците... Нас против Али Ахмети, да. Зашто да не? Албанците се уморни од комерционалниот национализам или од тендерскиот патриотизам кој постои во Македонија. Со жалење, албанските партии не се националистички партии. Албанските партии се партии кои све гледат кон призмата на тендерот и на парите. Тука се големите дилови што ги прават. И порано со поранешниот режим, и сега. Нема ништо од национализам, нема ништо од патриотизам кај албанските партии.